Стефан поред цитирания пръв, за него апостол и носен връв. Той наш водач е прав и за се има свой став. Како него друг нема и той никогаш нема трема. Наре, математичарот от нашиот клас. Насекаде се слуша неговиот глас. Той знае смешки да прави, но некогаш и палави работи мали. Другарството е негова најдобра страна и тој е другар без мана. Одбојката е омилена релаксација, шегите и дружбата добитна комбинација. Секој со неја сака да се дружи, на секого рака сака да му пружи. Но на Марија од 5-2, учењето не и представуваше мака, учеше само кога таа сака. Атлетичарката на нашиот клас, насмејана на секој час. Обшеството не го сака, затоа има мала вака. Англискиот ѝ оди од рака, затоа таа многу го сака. Мојата другарка Теодора се вика, има мила лика и сака да се слика. На училиште заедно одиме, на враќање разговори водиме. Одбојка двете тренираме и така се рекреираме. ПС, пијаното и беше обсесија. Мојата другарка Матеја. Матеја учи во мојот клас. Има многу убав глас, низиното лице е секогаш насмејано, но кога ќе слушне некоја смешка пресмејано. Се смее силно и ме гледа милно, со мене на одбојка оди и среќата со незеја води. Андре од нашиот клас, знае да се запракава со сите нас, но тој сите ги сака и знае да подаде рака. Мојот другар Леонид сите ги сака, има топло срце и широка душа. Секогаш е насмеан и на сите му подава рака. Игра многу кошарка, но и фудбалот го сака. На една клупа седи моме што многу вреди. Високо, со кафени очи, од кои радост се точи. Гимнастика многу сака и вежба без голема мака. Но и петки реди знае таа дека тоа многу вреди. Девојчето од мојот клас го бие добар глас. Таа од радост блика и Ивана се вика. Има една ученичка во нашиот клас, насмејана на секој час. Секогаш од радост блика и Изабела се вика. Учењето ја одеш од рака и затоа немаше мака. Со сите сака да се дружи и секој му помош да му пружи. Анастасија е девојче со прекрасен глас. Насмејана на секој час. Паметна е таа, ви велам јас. А е највисока во цел клас. Јана наша драга обожава банана. Во дворот има залашки бак, джина, буби, гулаби. Таа редовно ги храни, но и понекогаш се жали. Без грешка се прави, но има и понекој мани. Зорица е нередовна на час и моја најдобра другарка клас. Со разни шарпи во боја, што многу убаво и стојат. Учењето ја оди од рака и затоа нема мак. Каратиската од нашиот клас. Физичко ја најомилен час, но надпревари оди чисто и некогаш добива и некое место. Со насмевка голема блика и затоа таа Елеонора се вика. Ања, атлетичарката од нашиот клас. Насмејана беше на секој час, но надпревари одеше често и постојано добиваше по некое место. Филип е другар ве, нема збор, за секое прашање има одговор. Тајните ги чува на најскришно место и да помага на некого знае често. На компјутер да игра многу сака, а и англискиот му оди од рака. Дамјан со сите сака да се дружи, другарство и љубов на секого да му пружи. Но царите многу вали му стојат, девојчињата за него планови кројат. Знае да кажи по некоја шега, кога треба да учи, на двор бега. Зачите секогаш не му се јасни, ама на физичко заедно сме, многу сме гласни. ПС, наставниче не разбирам за татат. Мелани, ученичка од нашиот клас, знаеше често да повише глас. Другарството за неја нема цена, на секому ќе му помогне без дилема. Работата ја водеше како што сака, но на крај правдата ѝ беше во рака. Пиес, ај заминувај. Ангел е другар со сите, со него убаво не минат ните. Да спортува тој многу сака, а со учењето си нема мака.
Тој на никого не повишува глас, тоа е ангел нашиот клас. Давите добро дете, дола ви редијат, но и петки во нарник од наш, прашајте го кого сакате баш. Филип е ученик многу вреден, таленко за знаење е секогаш жеден. Фудбалската топка ја води без мака, англискиот јазик му оди од рака. Другарко несебично со секој дели, а петките му се највисоки цели. Никола од нашиот клас на секаде го бие добар глас. Тој со учењето си нема мака, се вклапува тој каде сака. На надпревар и оди често и дома не се враќа без место. Пиеш, наставниче, тука има грешка. Марко во класот е нашиот ас. Кога е нервозен и луд, гитарата му е спас. Во каратето награди освојува без шега, кога треба да учи на тренинг бега. И да рецитира, убаво знае, на секого му помага без да се кае. Пиес, наставниче пак песната за напамете. Анабела е девојче со лице бело, затоа е сако делението цело. Мирна и тивка не пушта глас, ама Бога ми е таква секој час. Трак! Ку? Е, сте, ми, се, и наставник, и род. Дом, а најмногу тука, го следавте години, нашето растење се прекрижавте за нашето здравје, за проблемите и успесите, не научите да читаме, пишуваме, да пораснеме и да бидеме срекни, ке останете во моите спомените на нашето деление, како човек што ни го подари моето срце и душа, ви благодариме за се. Мирене и внимава на час, ама често знае да викне на глас. Сака да се дружи со нас, сите, без нас тешко ќе му минат ните. Љубовта кој нас ја покажува без мака, секој од нас неизмерно го сака, ни подава рака, без да се кае, но и ние него нека си знае. Прекрасни години од нашето заедничко патување. На тоа патување учевме сите едни од други. Учевте вие од мене, ама и јас учев од вас. Не сакав досега да ви го признам ова, бидејќи ќе ми се правевте важни. Ама вистината е таа. Многу убаво се сеќавам на првиот училишен ден. За вас прв во училиштето, а за мене прв со вас. Ве собрав како мало стадо јагненца, исплашени и збунети, откинати од рацете на вашите мајки и татковци. На столчињата, како да имаше трнчиња, не можевте да доседите. Со нетрпение го чекавте мигот да дојдат и да ве земат. Постојано ме прашувавте. Уште колку има? А јас ви велев. Уште 10 минути. Ве слушав како меѓу себе се прашувате колку се тие 10 минути. А одговорите беа разни. Да изброиме до 10 и ќе поминат. О, тоа е многу долго. Кој ќе чека толку? Колку едни цртани? Ги слушав вашите бисери и се смеев во себе. Го надминавме и тоа.
Почнавме да војуваме со моливите, гумичките, буквите, бројките. Нашето бојно поле беше училницата. Секој ден извојувавме нова победа. Вашите мали рачиња ги нацртаја на јубавите цртежи од кои се сними анимиран филм. Иако многу мали, вие достојно го представувавте нашето училиште на училишните смотри, со жеравите на Сасаки и на карневалот прочка со модерните мајмуни во Райската градина, каде заслужено го освоивте првото место. Но ние не застанавме тука. Секоја нова година редевме нови успеси, награди и признание. Секоја нова година вие бевте похрабри, позрели, поуспешни, поодговорни, а јас се гордеев со вас. Нашето мото беше да учествуваме, да бидеме најдобри и да победиме. И успеавте во тоа. Од вас се раѓаа нови таленти, спортисти, јазичари, математичари, уметници, музичари, рецитатори. Учествувавте на разни надпревари и освојувавте награди кои како бумеранг ви се враќаа за вашиот вложен труд. А дали можете да замислите како се чувствував јас, што бев дел од вашите успеси? Секој би посакал да е на моје место. Растевте пред моите очи. Секој ден читав безброј прашања од вашите лица, движења и воздишки. Не сакав веднаш да ви одговорам. Сакав одговорот да го најдете сами. Знам дека патот ви беше тежок, но сакав да бидете храбри, да одите со кренати глави, јас да ве водам, а вие да прескокнувате препрека по препрека. Кога ќе паднете, само да ви подадам рака, а вие да продолжите. Може би понекогаш бев и строг кон вас. И тоа беше намерно. Ке се запрашате зошто? Па нели во животот има правила? Кодекс на однесување, почитување, помагање, љубов, другарување. Како ќе го научевте сето ова, ако ви дозволи все? Како ќе научевте да почитувате, да сакате, да помагате, ако не ви дозволев да не ме почитувате мене и сите околу вас? Да не го сакате и да не му помагате на другарчето, ако лажете, навредувате? Вие одлично ја научивте и оваа лекција од животот. Но јас не бев сам додека се трудев да изградам добри личности од вас. На овој пат, секогаш до мене беа и вашите родители. Несебично ми подадоа рака и сите заедно. Вие, тие и јас изодивме еден мал дел од вашиот пат. Сега среќно тргнете напред и стекнете знаења нови. Станете луѓе вредни и чесни, достојни за почит. И кога ќе поминат многу години, сетете се ученици драги, дека вечно ќе ве носам во срцето и ќе бидете мои спомени трајни.